Што за Шутка Рома Раб представува слободата? Па, ние, нашиот ромски народ во обично ја сака слободата, во секој смисла на зборот. Значи, границите ни сметат, ограничувањата ни сметат. Од секојдневниот живот, дека ние сакаме да спиеме колку сакаме, да и така, и нормално ни сметат сите граници. Сите ограничувања, и политички граници нормално ни сметат во изразувањето. Слободата ја сакаме најповеќе, мислам, од сите други. И затоа не има насекаде во светот, ги преминуваме границите, сакаме да окусиме све, т.е. да сме слободни, да немаме ограничување. Како Шутка Рома Раб се бори за слободата преку својата музика? Па, самиот факт дека ние издеговме од Шутка, надвор од границите на нашата држава и познати сме во Европа, кажува фактот дека се изборивме за тоа. Со нашата музика тешко беше, нормално, се жртвувавме додека дојдовме до тоа. Еве, нека каже на како. Еве, да дополнам, значи вака, он го каже од своја гледна точка, нели? Меѓутоа тука имаше многу тешкоти за да се најдат тие рапери, нели, баш буквално тие кои што треба да бидат рапери. И многу битен беше текстот. Ја им го контролирав, нели, текстот кога го правеа, што пишуваат песни, како пишуваат. Секој си имаше свое некое си мислење, меѓутоа рап, нели, текстовите се секогаш вулгарни и искажуваат она највулгарното, кажуваат. Е, имаме таква една песна Шутка гето, се вика. Така да таа песна, нели, има свое видување за една визија за Шутка. Кажуваат таму што и како, нели. Дека се гетоизирани, дека не може еве да песна, се од кога тај. Колку уметникот треба да жртвува за да биде слободен? Колку вие жртвувате? Е, ова е сега многу стварно тешко прашање. Мислам, без разлика кој да го гледа ова, ние музичарите, прво да кажеме, нели, ние сме некако поделени. Една група сме раперите, една група музичар. Е, сега музичарите имаме секогаш проблем. Што ние сега треба да им сервираме за да го правиме она да изгледа така. И ние нормално секогаш прво ние ќе се консултираме. Ајде почекајте, направете го текстот, во ред почекајте нас, ние да направиме музика, паузи, ритмови, се мораше да се измисли да дојде до тоа што сега го имаме направено. За Шутка Рома Раб. Па јас би додал во врска со жртвањето, ние сите работиме и други бизнеси. Нормално таму мора да скратиме, да не го работиме тоа, за да направиме да се унапреди музички групата. И нормално жртвите имат ефект, тоа што го жртваме. И ден денес го правиме. Да, и еве го правиме тоа се уште. Да надоврзам дека сега моментално сме во фаза на концерти. Лето е, тешко ги собираме децата да вежбаме. Имаме за Сплит сега 13 август. Последно бевме во Дрезден, мај месец. Германија. Малку е тешко, значи треба жртви за да се постигне успех. Приватниот живот малку да се занемари, за да се направи работа вам. Интересно е и патувањето, кога се дружиме заедно. Кога и да е, како и да патуваме, без разлика, авион, со комбе. Значи, дружбата е многу интересна, затоа што они се друг вид на луѓе која држат таа категорија, или на рапери. Ние сме па музичари која свирме ромската музика. И таа еден спој кој што го направивме да изгледа вака поинтересно. Рековте дека во текот на летото ќе имате доста концерти, што значи и доста работа. Што друго ново можеме да очекуваме од Шутка Рома Раб? Па, ние сме во фаза, познато е дека кај нас се женат малку парано, секогаш не проблем кога од раперите, еве, во Дрезден кога бевме, 20 таму беа во Германија, па морали од таму да дојдат. Сега сме и сега со шефот се договарам, вика, мора да земеме деца од 17 години, кои што немат обврски семејни, за да имат по-голем ела. Се појава врска и очекуваме после овие свирки да направиме нов материјал. Не знам, ќе мора да убацеме до 20 нови млади, за да има баланс. Е, сега некоја промена текстуална, сакаме да направиме малку на англиски да се пее, за да се доближиме до публиката. И музички, мислам, ќе бидеме се уште појаки, веќе имаме искуство појаки и така.
Што мислите за караванот на слободата? Еве сега, значи не уклучивте вие, ќе настапиме на три концерта, нели, Куманово, Прилеп и Скопје. Така да за нас е, мислам, сепак прв пат со вас, со овој караван, ама се надам дека ќе биде весело, дружбата ќе биде интересна и дека публиката највеќе ќе биде задоволна, народот кој што ќе дојде да не слуша и нас и другите групи музичарски кои што ќе биде тамо. Така да мислам дека ќе биде интересно, нема да биде лошо, а иначе вие вака како организација гледам дека сите сте активни, еве благодарност до вас што стварно не поканивте, нели, да бидеме ние еден дел од ова ваше видување, значи за овој караван на слободата, да може и ние да се докажеме дека сме еден дел од вас. Нешто јас би додал дека имавме мислене пред да настапиме во Македонија на некои градови, бевме познати надвор. Еден од раперите се изразуваше, вика, девојките по мене лудуваат таму по фестивали. Кај нас кога доаѓам дома не ме знае никој. Можност за ли повеќе да се доближиме на македонската публика е ова. Ова сега. На три града кои се, еве, Куманово, Прилеп и Скопје, добро е. Е не запознат малку повеќе. Мислам ќе им се оствари желбата на раперите да знаат за нив повеќе во татковината, каде што потекнуваме. Битно е дружбата, да се веселиме сите, да бидеме весели, да се дружиме, да има забава. Најбитното е тоа. И да бидеме слободни. Слободни.